драги мои, започнуваме со естрадниот магазин. Повторно сме во студиото на Импродукција во овој прекрасен, убав и топол амбиент. Годинава ќе ја паметам по песната која што ја напишав и која што за мене ја одбележа годинава, а тоа е мојата песна «Тешко на предавниците». Ова го истакна фолк пејачката Анита Наковска при неодамнешното интервју за InTV. Не може да помине година, а ние да не оствариме заедничка соработка на професионален план, вели фолкерката Анита Наковска, која и оваа година успешно ја заокружува на музичко поле. Секако, таа бележи нагорна линија што понастапи на фестивали, нови песни, како и музички спотови. Во што ќе ја паметам? Па по песната која што ја напишав и можам да кажам ја одбележа годинава, «Тешко на предавниците», моја музика, мој текст, која што многу навистина, посебно во Австралија, многу силно помина, а она родолјубие, она патриотско чувство што е вкоренето во крвта, во срцето, некако најмногу го почувствува нашите во Австралија, најмногу има реакции и коментари од таму, по радиостаниците каде што песната се вртеше, имаше навистина прекрасни коментари од се срце, им благодарам на сите. Покрај бројните работни активности кои ги имаше Анита во периодов, продолжуваат и понатака. За најлудата ноќ е со свој настап во Германија, поточно во Берлин. Помеѓу другото, таа ќе има и други бројни настапи ширум Германија во текот на јануарските празнувања. Тешко да...